Македонија, библиска земја. Овај краток документарен филм го започнуваме со слики од носии на жени од мијачкиот крај и Смилево. Преспа, односно Долно Дупени, дел од селска улица во Дупени, и жена што преди, исто во Долно Дупени. Жители на Дебар, 1908 или 1909 година. Охрид, кајче покрај езерото, во Варош Маало. Егејска Македонија, Леринско. Амохори, или некогашна Песочница, Клештино Леринско, Скакулево Леринско, Заполжани Леринско. Уште од дамнешни времиња областа е позната под името Мариово. На повеќе места и пишани историски извори се среќаваат слични и малку видоизменети облици на името Мариово, како Морихово, Мерихова, Марина, Марихово, Мориево. Во продолжение можете да видите слики од разни краеви во Мариово од Првата светска војна. Следуваат фотографии од мариовска селска носија. Фамилија од село Добровени, на самата граница со денешна Грција. Село Старавина, фамилија од селото. Некогаш селото броело околу 750 жители, а денес според пописот само неколкумина се водат како жители на ова село. Непознати локации на македонско и турско население за време и пред Првата светска војна. Жени, мариовки, перат облека во водите на Црна река и панорама од Мариовско село. Црквата Свети Никола, во село Градешница, некогаш, а и сега едно од најголемите села во Мариово, село кое и ден денес има околу 70 жители. Црквата е срушена во Првата светска војна, на другата слика е претставена предачка од Мариово. Мариово во 1920 година. Свадба во село Вепрчани, Мариовско.